Механизација и работници на гостиварски Мако засилено работат на поставувањето на бехатон плочки на тротоарската површина покрај кеот на Кочанската река во централното градско подрачје. Имено комунално се уредува просторот од околу 850 метри квадратни тротоарска површина. Според динамиката на работата, од општината истакнуваат дека градежните работи ќе се одвиваат и во наредните две недели, при што се планира и поставување на урбана опрема, клупи за седење, кои во целост ќе бидат од корист на граѓаните. Во изјавата за медиумите, заменик раководителот на секторот за уредување на градежно земјиште во општината Кочани, Влатко Димитровски, истакнува дека според планирањата дел од комуналното уредување, освен овој потек, се планира да се изврши и во други делови од централното градско подрачје, при што се остава можност реконструкцијата на тротоарот да продолжи и во правец на мостот кај градскиот плоштад. Оваа година имаме негде околу 1900 квадрата предвидено за реконструкција, значи овој тротоар е широк околу 4 метра, иначе до мултикултурниот центар имаме околу 210 метра. Значи планираме оваа година да завршиме овде кај мултикултурниот центар, а планираме исто така реконструкција да се изврши и на тротоарот по Димитар Влахов, тоа е таму кај на влезот во Кочани, така да преостанатите квадратура ќе се искористи таму, ако остане дел од квадратурата предвидена за оваа година за реконструкција на тротоари, можно е понатаму пак да продолжиме до мостот после мултикултурниот центар. Инаку, како што се одвиваат работите на терен, се очекува целосното поплочување на тротоарот од шопинг центарот до мултикултурниот центар во Кочани да заврши на крајот од наредната недела.